First we do Make America Great Again, then we do Keep Американскиот претседател Доналд Трамп и официјално ја започна неговата кампања за реизбор на функцијата. Обраќајќи им се на илјадници луѓе во центарот Амвеј во Орландо, Флорида, Трамп им постави прашање за тоа кој е подобар слоган за кампања. Неговиот од 2016-тата, да ја направиме Америка голема повторно, или поновиот, да ја чуваме Америка голема. Со акламација победи вториот слоган. Keep America great. Апокалиптичниот јазик и укажувањето со прст јасно покажаа дека кампањата на Трамп во 2020 година веројатно ќе изгледа многу слична на неговата неверојатно успешна работа пред три години. Оценувајќи дека ривалската Демократска партија сакала да ја уништи земјата и напаѓајќи ги, како што ги нарече медиумите, за лажни вести, Трамп порача: Our radical Democrat opponents are driven by hatred, prejudice, and rage. They want to destroy you, and they want to destroy our country as we know it. Not acceptable. It's not going to happen. Трамп всушност е во изборна кампања уште од денот кога дојде во Белата куќа. Тој официјално поднесе барање за реизбор на 20 јануари 2017 година, на денот на неговата инаугурација, а својот прв предизборен собир го имаше еден месец подоцна во близина на Мелбурн, на Флорида. Тој ја одбра Флорида и за официјалното почнување на кампањата, со оглед на тоа што таа американска држава се смета за клучна за резултатот на претседателските избори. And remember, the only thing these corrupt politicians will understand is an earthquake at the ballot box. That's what they will understand, and they're going to see it. We did it once, and now we will do it again, and this time we're going to finish the job. Трамп се очекува со сигурност да добие номинацијата за претседателски кандидат на Републиканската партија. Во исто време, сѐ уште не е јасно кој би можело да биде кандидат на Демократската партија. Досега се имаат пријавено 20 претенденти, а на анкетите води Џо Бајден.